To nije moj montažen, da mi sam mi recej. Битула, Сани не може да го најде ликот фустер на рецепт во ниту една аптека во Скопје. Тој вели дека поради тоа што го нема на рецепт, мора да плати 9 пати поскапо. Закон не ишто кушкам на барбар на тоа, на сон че предмет парин, демет песм летин, монтажем, та не ете на рецепт, ма паста јо арджојот кише. Но сон че за мој на предмет парин ке ми карку деримет песм летин, ми пас не едно ке ми джейтор, по та не ете продукт. До нјаја кушкаш ми на дојнја аптек, на тоа че на аптеката ндришме, по шемо, монтажени, се ју дел на систем, се екзистен 3-4, шемо. Ми па кушкаш ми да аптеката нјејта, на тоа ни одну ка, ја нхарджува. А што че, по што мој на јемите детируа, че таблемата на приват. Битула вели дека до сега повеќе од 4 пати го купил лекот приватно. На прашањето зошто овој лек не може да се најде со рецепт, директорот на Фондот за здравствено осигурување Орхан Рамадани вели дека тоа зависи од нарачките на аптеките, бидејќи според него, Фондот за здравство не го ограничува бројот на лековите што тие сакаат да ги набават од Фондот. Тоа зависи исклучиво од аптеките. Ние како фонд сите 1240 лекови што се на позитивната листа ги исплаќаме. Обврска на аптеките е да се снабдат со лекови од позитивната листа. Ние не се мешаме во нивната политика. Тие имаат свој буџет. Се обидовме да стапиме во контакт со две од најголемите аптеки во земјава за да прашаме за причините, за да прашаме зошто има недостиг на лекот фустер, како и за квотите обезбедени од Фондот за здравство. Од двете фармацевски куќи не добивме никаков одговор. ТВ21 пред два дена побара пумпа фустер во неколку аптеки низ Скопје, но лекот го немаше на рецепт, туку само приватно, а цената е 3000 динари. Според неофицијални податоци, во Македонија од 80 до 100 000 лица боледуваат од астма.